Спомен Костурица во Куманово е еден историски комплекс кој што има огромно значење, не само за Куманово и за кумановци, туку тој има огромно историско значење за државата и за македонскиот народ. И не само да е потребно, туку заслужува да биде целосно обновена. Затоа што Куманово, како град кој што беше носител во борбата против фашистите, град кој што и до ден денеска ги негува слободарските традиции на антифашизмот, тоа треба да го има, треба да го добие како поддршка од државата и нема да изостане таквата поддршка од државата. Вие знаете дека и во период кога бев технички премиер и за време на изборната кампања, најавив дека за овој мандат од 4 години, еден од важните три проекти ќе биде и целосна реконструкција на спомен Костурницата. Така да, најавувавме за обнова на Соколана. Тие финансиски средства за тоа што се направи до сега во Соколана се од страна на државата. Реконструкција на спортската сала. Исто определени финансиски средства за реконструкција од државата. Секако дека овој проект, би рекол, за целосна реконструкција на спомен Костурницата, ќе направиме се во рамките на сите можности и капацитети кои што ги имаме, да го изреализираме се со цел следниот 11 октомври празникот да го дочекаме во едно поинакво руво, меѓутоа на тој начин да одадеме и признание и почит кон сите оние кои што се вложија во темелите на македонската држава. И тука, навистина, мислам дека ако до сега успеавме да направиме многу проекти со поддршка од државата,